Гледате, себе саботирање се кочници и некои работи кои што сами си ги правиме на себе, уствари, кога ќе видите најголем број од работите сами си ги правиме на себе. Знаете, многу работи се уствари кога ќе размислиме себе саботирање, но она што е интересно се види од каде доаѓа тоа себе саботирање, при тоа што тоа значи да си ставиш сам препреки каде што ги нема, да си направиш работи кои што не се во согласно со оптимумот за твојот опстанок. Но тие работи доаѓаат од дадени ситуации каде што мислата која што ја имаме е несоодветна. Гледате, човекот може да биде саботиран од околината или може да биде себе саботиран. Ајде да речеме имате некој човек кој што постојано ве критикува, постојано ве омалважува, постојано ве деградира, постојано негативно се однесува кон вас, она ве саботира. Но кога имате многу луѓе што ве саботираат, на крај ќе почнете да се себе саботирате. Затоа што се случува? Сум зборувал за една прекрасна книга Дианетика, која што ја многу ја сакам. Дија значи нистнетика е ум, или nous е ум или душа на грчки, нус, и фактички значи низ умот. И објаснува како умот функционира, и објаснува дека умот снима слики, тој е од еден филозоф Хабард. И он објаснува дека имаме аналитичен ум кој што е свесниот ум, кој што снима работи од неутрални и убави моменти, но болките, поради тоа што болката предизвикува безсознание и несвесност, таа болка која што човекот ќе искуси, таа болка може да биде физичка или психичка болка, и едната и другата болка ја гаси свесноста. Гледайте, кога човекот доживува болка, ајде да кажеме, вие си гледате телевизија и си сецкате салата и место патлиженот ќе се пресечете на прстот, од самата болка што ја доживувате на прстот, гледате, свесноста е намалена. И сега таа свесност која што ви е намалена, што прави? Вие веќе не го слушате телевизорот што работи, вие не слушате у околината што се случува, не слушате на свесно ниво, ајде така да кажам, поради тоа што свесниот ум е намален. Сега, тој подсвесен или реактивен ум се вклучува, да не го викаме подсвесен, за да немаме збунка со терминологијата, тој се вика реактивен ум. Ќе ви кажам зошто, затоа што после тоа тие снимки што он ги собира, ви ги реактивира во даден момент. Сега, тој реактивен ум содржи болка. Разбирате, тој реактивен ум содржи болка во себе. Содржи физичка болка или содржи психичка болка. Зошто? Поради тоа што болката и свесноста не идат една со друга. Човек некој ќе падне, ќе се изгори, физичка болка. Свесноста не му е у тој момент на високо ниво. Дури ако има човекот психичка болка, како ги дефинира овој филозофов Хабард, физичка и психичка болка, тоа се моменти на загуби. Така сериозна, шокантна, акутна, значи моментална загуба. Не де Боже, баба, дедо некој починали. Или закана за загуба може да биде. Може да имате куќето да се разболело, ама не умрело, ама има закана за загуба. Значи, он ги дефинира како моментите на загуби и закана за загуба како моменти на психички стрес. Сега, кога човекот доживува физички или психичка болка, тогаш таа меморија се врежува во тој подсвесен или реактивен ум. Сега, кога ќе се вреже таа слика, тоа се слики, зашто вашиот ум снима слики постојано. Зашто викаат ако си со 5 луѓе што се пијаници, ти ќе си шестиот, затоа што сликите ги снима твојот ум и тие слики се шаблони, тоа се шаблони на однесување, шаблони на кои што човекот реагира и преку тие слики он после тоа бива воден од нив. Знаете, исто како што сме водени од визија за иднината, за жал сме водени од сликите од минатото, поради тоа што тоа се шаблони како слики. Сега, значи го имаме тој свесен ум, го имаме тој подсвесен ум, ајде да ги речеме како што и се објаснете во книгата Дианетика, аналитичен и реактивен ум. Значи реактивниот ум е умот кој што содржи и регистрира болката и целата болка на физичко или психичко ниво е снимана во тој реактивен ум. Причината зашто се вика реактивен ум, поради тоа што се реактивираат тие моменти или како што ги објаснува тој филозоф Хабард во книгава Дианетика, се рестимулираат, што значи повторно стимулираат, се покренуваат. Значи, рестимулација значи повторно покренување на некои трауми или болки од минатото поради некоја сличност во околината. Ајде да кажеме имате некоја девојка, дечкото и раскинал во некој кафич. Она после тоа го избегнува тој кафич. Не ќе доди во тој кафич. Имате
не знам, некој дечко имал некоја девојка од Италија, а он бил заљубен у Италија до тогаш, супер му било Италија, секој лето Италија, секојаш со нео Италија, девојка му раскинала, немој си иде у Италија. Зашто немој си иде у Италија? Затоа што девојка му раскинала таа италијанка, он не сака да иде у Италија веќе, затоа што ја поистоветува девојката со Италија. Реактивниот ум е глупав ум, доста, затоа што он поистоветува работи. Гледате, имате некој девојче, еден дечко и раскинал, втор дечко и раскинал, трет дечко и раскинал. Реактивниот ум сега вели, сите мажи се за нигде, сите мажи се исти. Он почнува да генерализира за да ја заштити од наредната болка, тој реактивен ум почнува да генерализира. Девојчето ќе си фати четврти дечко, тој да не си му кожа, пусти јаден, тој ќе си го окрка за сите тројца бивши неизини што ги раскинале, зашто она ќе го сомничи, ќе го шпионира, ќе го истражува што е, како е, со кого е, дали е, супер контрола ќе му направи 100%, затоа што се случува, реактивниот ум ми вика, пази се, четвртиот дечко, тој е маж, и он вика, гледа, ама сите мажи се за нигде. И се она ќе излезе со тој дечко, тој па некако ќе удоволи да излезат, само да не излезат до кафичот кај што тројца ви раскинале, зашто она таму нема да иде више. И излегле некаде во некој кафич и дечко остана на крај на конобарката 50 денари и мафнал. Ова викам, шо флерташ бе? Збунет. Што направив? Абе, шо има да осташ бакшиш ти бе? Шо не му остана тој дечкото бакшиш преска? Шо има на неа да осташ бакшиш бе? И се ова почнува да се кара. Зошто? Поради тоа што сега она почнува да гледа работи кои што веројатно не се таму, ама поради тоа што има болка во своето минато, поради тоа што има болка во својот реактивен ум, она е изгорена на таа тема и сега дува каде што нема млеко вруќо, него има јогурт, ама она вика, море, тоа е јогурт, млеко, иста работа. Дува. Зошто? Поради тоа што е изгорена на млеко. И се човек изгорен на млеко, вика, дува и на јогурт. Затоа што гледате се што се случува. Болката од минатото почнува да искривува нашата перцепција. Што е перцепција? Перцепција е како ги гледаме и работите. Замислете се имате некој дечко, скршени му се наочарите. Ама он не сватил дека му се скршени наочарите, затоа што тоа е перцепцијата за животот. Се он ставил наочари, ама има скршена перцепција поради тоа што има болка. Гледа наоколу. Не му чини. Скршен и телевизоров, и телефонов, и другиот телефон е скршен, и лаптопов е скршен, и не знам, табло све е скршено за него. Затоа што болката од минатото му ја пореметува перцепцијата за работите кои што се сега. Гледайте, болката од минатото му ја пореметува перцепцијата за работите кои што се сега. Да ви дадам друг пример. Гледайте, и самиот збор страв, ако го напишеме fear, F-E-A-R, што значи false events appearing real. Нема со мене. Гледайте, сакам само да ви објаснам. Ајде да речеме, сега ќе нацртам тоа. Погрешни настани што ни изгледаат зборот страв, погрешни настани кои што ни изгледаат реални. Затоа што кога човекот има искривена перцепција, девојчево сега е у страв. Гледате се девојчево што си го има дечко, на кој што три други дечко си раскинале, она го има четвртиот дечко, ама сега она сака да има 100% контрола врз таа ситуација, за да не избега од контрола, затоа што избегале од контрола тие претходните три, и сега го проверува на Viber докога бил активен на вечер, на WhatsApp ако користи, мора на Instagram да бил активен, не бил активен. Зашо бил активен у 1, ама они кажал и пратил бакнеш за добра ноќ у 11 типол, ама ако и пратил бакнеш у 11 типол, шо ме кабарон да е до 1 активен на Viber. И сега тој прави сомнеш на неа. Гледате, тој прави сомнеш, зашто на очарчињава малку се искривени, се искршени, се стаклава малку. Она може би оди да му ја најде колата, затоа што он и рекол ке иде да спие. Она со другарка као случајно се шетаат околу нејзина зграда, околу негова зграда. Вика, чекај тука да поминеме околу зграда, име колата кај има, зашто она знае кај ја паркирал колата. Ама дечко не може да најде паркинг таа вечер. И не ја паркирал колата на тоа место таа вечер. Си ја паркирал колата на некое друго место таа вечер. Позади неговата, односно позади некоја друга зграда, зашто немало место. Ама девојчето доаѓа, гледа кола нема. Ова му пишува порака, шо правиш? Овој не ја одговара. Гледате, интересно,
не одговара затоа што заспал. Она си прави филм се у глава. Нема е тука колата, кој изнесо, која е, нешто ми збореше за некоја другарка, мора знаме дека има една другарка што многу свиѓа, таму е комшика да не отишле некаде со кола и се, она си прави филм. Она у 12:30 му пише втора порака. Втора порака, он не ја одговара. Човеков спие. Колата паркира на друго место, она гледа дека нема кола. Ама има искривени наочери, малку перцепцијата и нема верба. Веќе нема верба. Она не само што нема верба у него, може би изгубила верба у целиот машки род. И се што се случува? Она у 12:30 не добива одговор на втората порака. Она во 1 сат пишува порака каде што му раскинува, више готово. Толку од нас. Ама у 1:30 и се вклучил пак свесниот ум, вика мора да избришам порака да не е така. Оно у 1:30 ја избришува пораката, односно у 2 сати избришува пораката. У 2:30 му прави уште една порака на која што овој не одговара. Оно у 2:45 му раскинува по втор пат. Ама у 3 сати ја бише таа порака. И така кој знае колку пораки, дете останува са бајле гледа 16 избришани пораки. Се вика што се случило? И пишува што се случи со пораките? Ништо викова. Се гледате, кога човекот има дадени ситуации во неговиот живот, он почнува да прави грешки, поради тоа што прво, кога имаме такви трауми во нашиот ум, што се случува во таа меморија? Гледате, имаме болки, имаме трауми и така натаму. Што се случува? Почнува да се искривува перцепцијата или гледиштето за таа тема на која што човекот собрал болка. Гледате, не се искривени гледиштата за други теми, ама за таа конкретно тема, например љубов или што и да е. Девојче вика, не верувам на ниеден машки род. Замислете, имате дечко. Ама зар тоа, ако он нарече не верувам на целиот машки род, зар тоа не е себе саботирање? Гледате, тоа е себе саботирање, зашто реактивниот ум се сака да направи она заклучок и одлука која што ќе стаи у безбедна зона. Ама животот не го живеете како живот ако цело време сте у безбедна зона. Зашто таа безбедна зона е таа што ви го лимитира просторот. И сега она донела безбедна одлука, не верувам на цел машки род, за неја тоа е безбедна одлука, која што уствари ја става во многу негативна и подредена ситуација за животот, поради тоа што веќе не иде со верба, надеж, љубов напред, него оди со скептицизам и со страф. И кога трга човекот со скептицизам, песимизам и страф, он почнува да се себе саботира. Поради тоа што не го игра животот и не ужива во животот. Мислам дека самите луѓе што се овртинкери, се устрафи и имаат погрешна перцепција, тие се себе саботираат поради тоа што не се дозволуваат да го живеат животот како што треба. Имате друга ситуација, имате некој дечко, му раскинала една убава девојка, втора манекенка му раскинала, трета тен бил зајде во некоја лепотица, му раскинала. Реактивниот ум, глупиот ум. Му вика море донеси ти одлука дека нема да се фатиш со убави девојки више. Зашто што гледа овие убави девојка душата ја земаа човек. И дечко вика море, ќе се фатам од сега со некоја што не ми се свиѓа. Донел он безбедна одлука. Он ќе се фати со некоја што не му се свиѓа. Затоа што три убави, он сега више не веруе во убави жени. За него убави жени за проблем. И сега што прави он? Он се фаќа цело време со некоја девојка што не му се свиѓа или ќе се фати со другарка и на таа девојка што му се свиѓа. Се вика, ќе излезам барем со таа убава, тама нема да ми е девојка без оваа другава што ствари не ми се свиѓа што е другарка, со неја ќе излезам. Леле, каква компликација се направи. Зашто? Поради тоа што сега темата убави девојки кои што му раскинале, за него му е проблем, решението му е да донесе глупа одлука, која уствари ќе е безбедна одлука, за него е многу разумна одлука, која што уствари он ја заборавил. Он заборавил на таа одлука, тоа било која 16 години. Ама сега таа одлука си брка работа, луѓе. Глупите одлуки, кога луѓето ќе донесат глупи одлуки врз база на негативни ситуации, разочарувања, трауми, некој му раскинал, не знам, направил судар со кола, не вози више, или што и да е. И сега, гледайте, секој што на човекот му се случува, он за да спречи да не се случи нештото пак, многу често, не секојаш, има тенденција човекот да донесе погрешна одлука како решение да не се повтори истата ситуација пак, со други зборови да не му се повтори болката. И сега он решава да не вози кола, не знам, да не излага со убави девојки, да не бара на огласи работа поради тоа што 3 огласи го откачиле, решението му е да седи со другари во локален кафич и да мрчат како нема работа во Македонија. И се он си има своји решенија направени
поради дадени ситуации во кои што човекот не успел. Наместо да продолжи, наместо да верува, наместо повторно да со оптимизам, наместо да рече, има љубов, има решение на животот, е топ, а види колку убав животот и така натаму. И сега, ако човекот не го прави тоа, он почнува да иде во безбедност. Јас сега да ме разберете, не зборам за правиме глупи ризици. Има глупи ризици, така? Разни глупи ризици. Дрога, пороци, сите пороци се глупи ризици. Нечестност, неетика. Тоа не викам да го правите тоа, при тоа што тоа е глуп ризик. Таму нема ништо да научите, ама зар не е ризик да сакаш? Ризик е. Зар не е ризик да се надеваш? Ризик е. Зар не е ризик да си оптимиста? Луѓе, ризик е. Ама оптимизмот, надежта, љубовта, они те исправаат перцепцијата, они ти ги залекуваат на очарчињата што се скршиле. Ама сега ти врз база на нешто кое што ти се случило у минатото, ставаш на очари кои што се искршени и почнеш се да гледаш дека е скршено. Тогаш се себе саботираш дефинитивно. Дефинитивно се себе саботираш. Затоа што почнуваш да бидеш пребезбеден. Пребезбеден. Зашто пребезбедноста те носи у страв. Пребезбедноста те носи у 100% контрола. Луѓе, не можеш да имаш 100% контрола врз све. Зашто кога човекот, кога сака да има 100% контрола? Кога е исплашен. Исплашен човек сака све да контролира. Несигурен човек сака све да контролира. Ама човек што има самодоверба, што нема страв, он контролира, ама знае дека не може да контролира све. Поради тоа што едноставно го игра животот, ја игра играта на животот, каде што ти не можеш све да контролираш. Така. Убав цитат има исто од филозофов Хабард, вика животот се состои од цели, препреки, слободи, контрола и неконтрола. Ајде да речеме фудбал, имате цел да даете гол? Да. Имаме 11 играчи препреки? Да. Имаме слободи да подаваме, да трчаме? Да. Имаме контрола? Да. Имаме неконтрола? Имаме и неконтрола. Ти не можеш 100% да контролираш противничкиот играч. Исто у животот. Ке трнеш ти у некоја зона, надвор од комфорт зоната. Што имаш прво? Страв. Зашто? Затоа што имаш неконтрола. Не знаеш. Ама не можеш ти у комфорт зоната цело време да си. Се луѓе си се у комфорт зоната. Па тоа зар не е себе саботирање? Луѓе цело време се у комфорт зонава. И кога човекот е у комфорт зона, он е у себе саботажа. Затоа што не излага надвор од комфорт зоната да го живее животот. Зашто? Првото нешто надвор од комфорт зоната му е страв, затоа што има неизвестност, затоа што не знае, зашто нема 100% контрола, и на него му е побезно да се у комфорт зоната каде што се затупува и каде што цело време почнува да окривува дека некој друг е крив, а дека не е он крив, поради тоа што комфорт зоната секогаш ќе покаже со прст на другата страна, затоа што не презема иницијатива. Се девојчево, за да се заштити од дечкиве, она влегла во некој буренце, се наоружала со бодликава жица и сега кој да дечко да дојде и приде да ја гушта тој целиот распаран. Треба на шиење да го носат. Затоа што се обидол да ја даде љубов. Кај ќе даеш љубов? Она ја саботира љубовта поради тоа што има трауми. Или може би гледала такви сцени на хаос љубов помеѓу тато, мама, некој, појма неам, разноразни емисии каде што имало различни театрални љубови. Она вика тоа е љубов. За неа хаос е љубов, со други зборови хаос е љубов. Се она си го носи тоа како снимка у умот, вика што е за неа љубов? Хаос е љубов, хаос. Да патам, да не и пишува дечко и да страда, нешто у стомаков да и ровари. Јас се шалам да не е хеликобактер да проварат, се шегувам. Сега, она тоа го бара како љубов. И се она кида у комплицирани врски. Кај што дечко нема да избори, кај што ќе биде, нема да дава комплименти, каде што ќе ја сече, каде што ќе ја малтретира, а она трча по него. Па зар тоа не е себе саботирање, луѓе? Човекот си ја бара драмата од минатото. Он сака да се поврзе пасото од драмичето. Ви текно имав еден лайф кај што спомнав нешто. Замислете, имате некоја девојка, мајки цело време ја критикувала. Мајки, не те бива за ништо, бе. Дете, бе. Ништо не научи, леле што си неспособна. И така натаму. Сега, мајки тој го зборила. Она што има слики? Има слики од тоа. И се има 20 години девојче, од 22 години. Се има 20 додворувачи. Едниот ви дава комплименти, тој па ја сака. Он научен убава љубов детево. Леле колку сува, леле колку дубоко се, леле прекрасно, вака ја гледа за љубено. Он е научена на тоа. Има друг некој дечко. Амри, каква си пети. Не си лоша. Арна си. Не си за фрлање. Таа тој ќе се заљуби. Зашто? Ја потсеќа на фреквенцијата на мама. Зашто тој е познат? Па за тоа не е себе саботирање. Не ли е себе саботирање?
Поради тоа што почнува човекот да формира ставови, почнува да формира мисли. Кога човекот почнува да формира дадени одлуки во неговиот ум кои што се глупи одлуки, базирани на трауми, со цел да не му се деси тоа пак нешто, да не се изложи на ризик, да не страда, да не се заљуби па да не му раскинат, боље да е сингл цел живот, не веруе на жени, она не веруе на мужи и веруваат на мачкиве по дома, ама на луѓе не, ама двете мачки се најбољи. Супер. Са не веруваат на човечкиот род, затоа што ги изгорел човечкиот род. Мачкава не е изгорела неа, мачкава не е. Мачкава е дома секој за неа и се радува. Или за него. И са, они се навикнати на тоа. Ама тоа е себе саботирање, поради тоа што човекот веќе не верува. Изгубил верба за се што е убаво и за се што е живот. Затоа што веќе не го креира животот, затоа што е исплашен. И почнува да се кочи. И почнува да се себе саботира. И почнува да верува дека не може у Македонија да успее, не може ништо убаво да му се деси на него. Не може ваква земја да постане он милионер или што и да е. Не може. Са таа одлука он ќе ја донесе луѓе, он ќе сака да биде управо. Разбирате, он ќе сака да биде управо. Некоја девојка донела одлука, нема мажи у Македонија. Нема мажи у Македонија. Сиде за да нигде. И ќе ја видиш со 3 такви другарки. Цело време им викам, абе не излагај со сингл другарки кои што го имаат истиот став како тебе. Ако излезеш ти си разочаран од машкиот род. Ти се луѓе што сакаат. Сакајќи да бидат во право, они ќе се спојат со 3 други такви другарки. Што имаат истите ставови. Нема мужи, ке мора сите за мамини мази, ма све мамини синови. Абе мајка треба да сум. Се они со такви ставови ќе се спојат и ги слушаш у некој кавиш си викаш леле боже што зборат луѓе. И сега они за да си се оправдаат се нека не е само она, еве се она си има друштво. За мене е многу интересен феномен зашто сингл девојки или сингл дечковци излагаат цело време со ист тип на сингл луѓе кои што ги имаат истите ставови како него. И што се случува? Тоа е себе саботирање на квадрат, на куб, на ента, за да луѓето уствари си се потврдат у нивните ставови дека уствари они не се грешка. Апел до некоја девојка ако си сингл, излези со мажени девојки, излези кога се у пар, немој да излагаш секогаш само со сингл девојка. И ако излезеш со некоја сингл другарка, излези со некоја што има добар став. Не некоја која што ќе ти го нахрани ставот дека нема добри мажи во Македонија. Излези со некој која што е во добра врска, која што има дечко, која што си има сопруг. Не мораш да ја двоиш од дечкото и сопругот за да излезеш ти со неа, зашто на сопругот тоа нема да му се свиѓа. Излези со двајцата, на нив нема да им пречи. Излези со некој кој што е во здрава врска. Затоа што почнуваш да ги сменуваш шаблоните и почнуваш да сваќаш дека не си управо, дека нема добри мажи у Македонија. За дечкиве ист апел. Не излагај со некој другар кој што ќе ти напуни главата како сите жени се вакви онакви за нигде. Поради тоа што не ти годи тоа дружење. Затоа што тоа дружење ти ја прави подлабока себе саботажата, поради тоа што ти го потенцира ставот кој што те носи у погрешен резултат. Те носи у погрешен резултат. Што те носи у погрешен резултат? Ставот што го имаш. Зошто? Зашто луѓето пред акцијата е мислата. Ако човекот не ја контролира мислата, ако човекот нема добра мисла, он ќе е себе саботиран. Затоа што гледате, имате некоја девојка. Леле овој тип на мажи, мене ми треба дечко што ќе ме возбуди, ќе сум затрескан у него. Добро бе, со такви што си затрескан у него, зашто уште не си омажена? Зашто уште не си у здрава релација? Ако секогаш такви дечковци те привлекуваат, значи шаблонот на твојата мисла е погрешен. Иначе ќе имало резултат до сега. Ако такви момци ти одговарале, до сега ќе била во здрава врска во која што ќе е срекна. Ама она каја прави истата грешка? Поради тоа што се шаблони, рековме сликите се шаблони. Тие те водат во глупост те водат, во погрешен резултат те водат. Замислете го тоа како еден GPS систем, како што ги имаме на уредеви и така натаму. Се ти ќе ставиш дестинација. Ќе ставиш дестинација, не знам, Гевгелија. Ама ти си заборил дека ќе речеш после тоа, ама не ќам Гевгелија, ама ти не си избришал таа дестинација Гевгелија. Се ти викаш, ќе идам у Куманово. Куманово, преубав град. Така. Супер, и Гевгелија убав град. Ќе идам у Куманово на Кумановски мезолак. Или кај да киде. Сега, сака да иде у Куманово, сака да иде некој убаво место, било кое сите убави места, како пример сега ги зима места, ама она ставила дестинација сингл ќе бидам. Тоа е дестинација, да речеме Гевгелија, сингл ќе бидам.
Ама сега решила мори, има добар дечко. Ама тоа сингл ке бида ми не и веруе на мажите, уште е дестинација од GPS системот. И се оној ке кидам неке кумано. Аха, добро, ама ти избриша дестинацијата претходна? Не. Гледаш, и се оној не избришана дестинација, и се од GPS системот ти не можеш да ставиш на дестинација, треба да избришеш, ама она не е избришала таа дестинација. И сега што се случува? Сака да иде у друга дестинација, ама GPS системот ја тера на старата дестинација. Интересен пример. Пример друг да ви кажам. Исто така саботирање може да дојде од прибирање на погрешни податоци кои што сме ги собрале од други луѓе. Гледате, погрешни податоци кои што се собрани од други луѓе. Гледате, не мора да бидат само трауми. Може да бидат погрешни податоци. Пример погрешен податок, што и да е, у Македонија не можеш да успееш. Погрешен податок може да му е многу арно, не е нарно, и он сега не ќе да е среќен. Зашто него му е шубе ако е среќен. Кога ти е добро, стави си у кондурата каменче да те глода, за да знаеш дека не мора све добро да е. Наведната глава сабја не ја сече. Еден куп погрешни податоци, менталитет е тоа. Знаете, зборот менталитет доаѓа од збор менс на латински ум, а умот се сликите. Менталитет е слики. Сега, некој има менталитет. Гледайте, менталитетот е од баба. Баби цела била загрижена, она загрижена. Баба и така мислела дека е. Така требала да биде. Се, загрижена. Загриженоста ја пренела на мајки. Зашто гледайте, ние кога гледаме некој друг човек што прави, ти добиваш слики. Мајка ти дошла цело време загрижена. Пази бе, керко, деца, пазите, внимавајте бе, деца. Пази да не настинете промаја, ќе те фати, ова ќе те напри, ова ќе се деси. Пази да не стават некоја друга у кафич. Пази ова, абе загрижена 100%. И сега, ти цело време снимаш слики. Бабара, слики бе. Сега, ти си била со мајка ти колку и да години си, и сега тие слики ти, си ги впила тука. И се фаќаш последен период на керка ти истото го збориш. Си кажеш, леле, ова се зборовите на мајка ми. Да се. Затоа што прават луѓето пресликуваат. Сега, мајка ти не сакала намерно да ти ги пренесе тие стравови, ама направете анализа на вашите стравови. Земете еден ден една лист хартија и направете анализа, се плашиш од тоа, и праши се кој човек ги имал овие стравови. И ќе видиш дека многу стравови од тие што си ги напишал или напишал се од некој друг човек. Затоа што гледате сега, верно си го пресликал идентитетот на татко ти, кој што критикувал, викал, па зар тоа не е себе саботирање? Вика по цел ден човеков, после ни жена му го сака, ни деца го сакаат, бегаат од него, па тоа не е себе саботирање. Ама зашто се себе саботира? Па татко му го гледал дека се дерал. Он е се копи-пейст на татко му. Гледате што не себе саботира. Не себе саботираат сликите, луѓе, сликите. Зашто тие слики се раѓаат заклучоци. Од искуствата се раѓаат заклучоци. И тие заклучоци кои што се негативни стануваат GPS дестинации во нашиот живот. И после си викаш ти, зашто си завршил таму? Па си завршил таму поради тоа што си имал погрешен заклучок, базирано на некој искуство кое што не било убаво. Базирано на некој искуство кое што не било убаво. Си донел погрешен заклучок за да се заштитиш. И кога луѓето донесуваат погрешни заклучоци, слушнете го сега ова, погрешниот заклучок ја заклучува иднината, а го отклучува минатото. Погрешниот заклучок ја заклучува иднината, а го отклучува минатото. Некоја девојка, не верувам веќе на ни еден маж. Аха, се ја заклучала иднината. А што направила? Си го отклучала минатото, зашто цело време се сликите од минатото и тие трауми тропаат. Што е исправен заклучок? Деве наспроти тие три без врска, што не знаела да ги погоди што е добар дечко, добро, ќе научам, ќе проценам подобро, ама ќе верувам на машкиот род. Тоа е добар заклучок. Зашто не ја себе саботира. Затоа што сликата, траумата и заклучокот базиран на тоа ни ја прават главната себе саботажа. Погрешни податоци ни прават себе саботажа. Гледате? Мајка ми секојаш ми викаше, Жарко, 2 јајца да јадеш само. Немој поише од 2 јајца. И бев во Америка и правев вака некои вежби за себе подобрување и така натаму. И требаше да правам пауза. И тренерот со кој што ова го правев, жена беше ми вика, ај јади нешто, правиме пауза, за после тоа да продолжиме да не правиме пак пауза. Ја идам да јадам у бифето и она гледа јајца, варен вика, земи јајца. Вика, маба ја јадев 2. И она вака се загри, па вика, шо ако се јадел 2? А вика, многу ми е 3 јајца сега.
Иначе да знаете, не промовирам да јадете 3 јајца. Прашајте си го вашиот нутрициониста колку јајца да јадете. Не промовирам да јадете 3, 4, 5 јајца, колку и да е 2, ако 2 јадете или не јадете ич. По друга да ми е поентава. И се она ми вика, зашто само 2 јајца? Па ја вика, многу е. И она ме гледа и после 15 ми вика, Жарко, вика, да те прашам, вика, ја јадам 3-4 јајца на ден. И вика, ме зачуди со ова, вика, 2 јајца да јадам на ден, вика, зашто така 2 јајца? Кој ти го каже тоа? Ja викам, стварно, кој ми го каже за 2 јајца да јадам? А викам, мајка ми. Жена вика, а мајка ти нутрициониста беше? Викам, не бе, вика, професорка по Клајер. Од кого добиваме луѓе податоци за разни работи? Ти дава податоци некој што е тажен, некој што не му оди од животот, некој што е мргот, некој што е намќор, за како да бидеш среќен во животот, па од тој ќе зимаш податоци. Зашто тој да зимаш податоци за животот? Зијаме различни податоци од различни луѓе кои што уствари немаат среќен живот, немаат квалитетен живот. Ама тие погрешни податоци, што прават сега? Гледайте, има една многу интересна техника, се вика ослободување од лажни податоци. Од истиот овој филозоф Хабарт и он открил дека за човекот да може да го прифати исправниот податок, прво мора да се ослободи од лажниот податок, зашто човек ако има лажен податок на некоја тема, ти да му го кажуваш исправниот податок, он не те слуша, зашто исправниот податок се удира у лажниот податок и се одбива и ти не можеш да го прифатиш исправниот податок додека си пун со лажни податоци. Со други зборови, за да го прифатиш исправниот податок, ти треба да откриеш, има цела постапка за тоа, како да ги откриеш податоците кои што те саботираат на тема пари, на тема релации, погрешни податоци од кои си прифатил, кои што во твојот ум ти даваат мисли кои што те водат у погрешна насока. Човекот мора да ги најде тие моменти, треба да ги најде тие податоци, пак ќе кажем има техника за тоа, за да може да го ослободи тој лажен податок, за да може да го прифати исправниот податок. Со други зборови, што вика еден човек од автошкола? Вика, им кажувам на луѓето, не го учете детето како да вози кола пред да дојде на часови за кола, зашто прво треба да го одучам од погрешното што сте го научиле, за да можем да го направам, да го научам исправното како се води кола. Наједноставно, луѓе, имате некои компании или некои фирми бараат поише луѓе без искуство, затоа што многу често имате луѓе со многу погрешно искуство, кога ќе дојдат на некој, ја ги знам сите техники за продажба. Абе, може да е болje ти да најдеш некој што не знае ни една техника за продажба, ма ти имаш добра техника за продажба, преќе го научиш тој што не знае некоја техника за продажба, околку некој што знае некоја лажна техника за продажба, која што е техника за манипулација, и он има таа лажна техника за продажба у себе, и он кога ќе му ја учиш, кога ќе му даваш ти вистинската техника за продажба што се базира на помош на клиентот, бум, се удири у таа лажна техника за продажба и он не може да го научи тоа. Зашто? Затоа што има погрешен податок во својот ум. И ние што правиме? Ние имаме многу погрешни податоци во нашите умови, кои што едноставно не можеме да искочиме од нивното влијание кој што тие го имаат во нашиот живот. Зашто тоа се ставовите, тоа се одлуките, тоа се негативните ставови, негативните одлуки, да кажам, кои што не себе саботираат. Што друго те себе та саботира, си влегол во целосниот идентитет на таткот и мајката, ама у негативниот дел, зашто они ти дали и позитивен дел. Така, мајка ми дала мене дисциплини, еден куп други работи, ама за чинчето што исто ми го дала порано е стравовите. Ја кога работев на себе да се ослободам од тие стравови, ми текнува во Атина бев и сега мајка ми беше 3 години мртва, умрена беше жената, почината. Ја застанав затоа што сватив дека најголем број од стравовите ми се од мама. И седнав покрај обалата во Атина, сам бев. Викам, мамо, викам, ти си 3 години умрена, а ја и ти тек сега се разделуваме. Зашто не се разделуваш ти од мајка ти и од стравовите на мајка ти? Затоа што ти е грижа на совест да не си добар син, да не си добра керка. И шо прават луѓето? Ако он добил некое негативно наследство во смисол на ставови, во смисол на погрешни одлуки, погрешни пресметки за животот, многу често ги добиваме од неблиските, не со зла намера луѓето, затоа што и они ги имаат. Ги добили од прачукун дедо, некој дедо. И сега, што се случува се? Она женава била роб на куќата и сега и стајала некој тип на мажов ја тера да идат некаде на вика, не можам, куќава не ми е средна, остај куќата се. Ама како се она, за неа е куќата репер дал комшиите кога ќе дојат гости, па треба тетки да дое, како ќе ја видам, прашинче да нема.
Ама она не гледа дека мажов се нервира зашо не отишле викендов никаде, затоа што она е сега мајка и. Сега она доследно ја драматизира мајка и. Зошто? Поради тоа што е шубе да не е добра керка. Да не ја разочара мама. Татково, односно синов да не го разочара татко му со тоа што не идат на викендицата на Скопска Црна Гора, што добило наследство. Ама нич не отидел да иде како мал на Скопска Црна Гора во викендицата, што му било досадно у Бродец. Ама сега добил викендица во наследство и истиот муабит им го прави на деца. Ајде чист воздух туку Скопје ќе се гушите. Па зашо ја правевме викендица? Не ја ни правил. Ама он е сега добар син. Затоа што му е шубе не физичкото наследство од викендицата луѓе, него психичкото наследство, терањето на сите дидат у викендица, а викендицава запуштена, не знам, не дека не убав Бродец е преубаво, ние имавме населба у Бродец, имав викендица. Сакам да кажам, муабетов ми е, ама кога починаа нашите одма ја продававме со сестра ми. И сакам да кажам, поентата ми е дека луѓево влагаат у саботирање поради тоа што собрале различни ставови од различни луѓе кои што се проверени, непроверени луѓе, оперираме брзо на погрешни податоци. И сега ти ај опрај се да те видам. Ти сакаш, ама тоа магнетот од реактивниот том ти вика, иди у погрешна насока. Тебе разумот ти вика, иди у права насока. Ама ова ѓаволче, ова е реактивно умче, тоа негативната енергија од тебе, тој магнетот што те тера на лошо, тој врбум, ке те однесе у насока кај што неќеш. И си кажеш како? Судбина. Луѓе не е судбина. Слики се. Слики. Станува збор за слики. Мемории и погрешни одлуки. Дечково, што цело време одбирал погрешна девојка, односно девојка што не ја сака затоа што нели три убави девојки му раскинале, он добар заклучок донел, добар у наводници, ќе се фатам со некој што не ја сакам, закон ми раскине да не ми е гајле. Гледате, безбеден став. И ти вика некој другар твоја, бе вика карма, судбина имам да све немам среќа у љубов. Не бе, ти имаш среќа у љубов, него немаш среќа у заклучокот што си го донел на таа тема. Погрешни заклучоци. Кога ќе видите некои луѓе, знаете, има предавање на тема нарциси. Вие сигурно сте читале за нарциси, може треба да направам повторно предавање за нарциси, така на нарцис. Абе, шо мајка бараш ти си со нарцис? Ај кажи. Ти знаеш дека тој е нарцис, а шо се лепиш за него? Зашто кога знаеш дека е нарцис и уште со него? Тоа не е себе саботирање. Гледате, раната, има некоја траума што те тера на ке нарцис одидеш. Не е нарцисот проблем. Ама јас со нарцис бев. Па ти си знаела дека тој е нарцис од одма. Зашто 10 години си со нарцис е моето прашање? Зашто прв пат кога си, тоа што ти мислиш дека е болката, љубовта на оставањето, може би, измислувам примери сега. Она гледала татко и кога биле мала или кога има траума, татко и си одел од мајки и треснал вратата, собрал парталите, куферите, ја исцул мајката си, излегол и девојче за жал има траума. Плаче. Сега дечко онезин, он знае дека она кој се скара, она ќе почне да плаче, ќе почне да попуште, ќе почне да прави компромиси и сега дечко сватил дека он така ќе ја контролира. И на секоја мала капга они вика, бе, ја ќе се соберам, ќе си одам. Не идите, молам се, зашо така ми правиш, зашо така ми правиш, сега ќе почне да плаче. И дечко шо сваќа? Начинот да ја контролира не е да си собере парталите, си оди. Зашо она ќе трча по него? Ти трчаш по него, може би трчаш по татко ти што е жално, и ми е жал ако тоа се случило, ова го измислувам примерот, ама ти не трчаш по момчето. Знаете, луѓето не трчаат по тоа што мислат дека трчаат. Трчаат поради некои работи кои што си имат снимено многу одамна во нивниот том, кои што се уште роварат во нивниот живот и им прават пекол и хаос. Ама луѓето не се спремни да се соочат со тие трауми и со тие моменти од минатото кои што им го прават тоа себе саботирање. Не е крива околината, можеме да речеме крив е животот, ама не ни помага кога го кажеме тоа, зашто ти не си жртва на животот. Жртви сме на траумите, ама тоа не значи дека не можеме да ги разрешиме. Впрочем, тоа што го работам јас со луѓе. Веруете ми, не е лесно некој човек да му каже смени се. Тој сака да се смени, ама има шаблони што влијаат врз него. Тие шаблони се тие шаблони кои што ви прават проблем, зашто се слики на драматизација. На кого личите кога се љутите или буните? Еве одговорете си го прашањето. Прашање ви поставам. Размислете, на кого личите кога се лутите или буните? На кого? Гледате, тоа е шаблонот на татко ти, на мајка ти. Мајка ти од баба ти го има земено, баба ти од прабаба ти.
Сега, ти што правиш? Ти доследно ја спроведуваш драматизацијата од твоите поколенија на твоето поколение. Ама мора да прекине таа драматизација, тие погрешни шаблони со тебе. Ти го слушаш овој лайф, ја ти давам апел. Биди храбриот човек кој што ќе ја смени карактерната слика на негативноста за идните генерации твои. Зашо биди ти кој што ќе го гледаат децава дека јаде авокадо и здрава храна и иде во теретана. Биди ти тој, затоа што детето гледа шаблон. Знаете од каде доаѓа зборот шаблон? Зборот шаблонот на англиски е pattern. Pattern доаѓа од зборот pater, што значи татко. Зашто? Поради тоа што таткото, ама секако и мајката, ги даваат шаблоните на однесување на тие што ги гледаат. Кој најчесто го гледаш, кој најмногу го гледаш, тој што ти е најблизок. Зошто некогаш ќе имаш некоја девојка која што е прекрасна девојка, фина девојка, памукче, топ, ќе се фати со некој токсичен дечко, душата ќе извади. Што се случи? Она била со него 5 години. Па дечково и раскинал наместо она да го откачи одма. Дечково и раскинал, ама она добила слики од дечкото. Се она се фаќа со многу фино момче. Абе она душата ќе му извади на него како што тој дечкото не е извадил душата. Себе саботирањето почнува во умот, завршува како факт во реалниот живот. Ако сакате да ги смените фактите во реалниот живот, мора да работите да ги промените менталните умствени шаблони. Се гледаме повторно во петок. Имајте убава вечер. Чао!